Интензивирани се градежните работи на конзули на кејот генерал Михаило Апостолски во Штип. Целта е конечно решавање на сообраќајниот метеж, што особено е изразен во утринските и попладневните часови. Започнуваме со последната фаза од проектот конзули на река Отиња, на делот од Каменик мост до мостот кај основниот суд Штип. Инвестицијата е на Општина Штип, парите се на граѓаните од буџетот, 10 милиони денари е вкупната инвестиција, која што ќе се вложи практично во наредните неколку недели. Ова која што ќе биде завршено ќе овозможи да се регулира ново паркирањето во централното градско подрачје, но и она која што сакам да го најавам дека ќе има измена и на сообраќајниот режим, односно на движењето на возилата, на еден друг дел со почеток на изградба и изградба на кружен тек кај зградата Порта Пролет, односно кај паркот Картеќе. Во наредниот период предвидена е реализација и на останатите проекти за централното градско подрачје. А тоа се катните гаражи и пешачката зона на улицата Ванчо Прќе, која што оваа година најавивме дека ќе ја реализираме. Исто така, паралелно на изградбата на конзолите, се работи и на осветлување на кејот на река Отиња. Веќе се најголем дел од канделабрите поставени. Со сите овие проекти кои што се предвидуваат, очекуваме во наредните месеци, еве некаде до средината на месец јуни, центарот на градот веќе да добие нов изглед, нова функционалност, повеќе паркинг места. Со конзолите и тука ќе се зголемат паркинг површините, а нови ќе има и кај стариот градски пазар, пред основниот суд и кај познатите Штипски 7 кули.